Почитувани гледачи, добре дојдовте во најновото издание на вестите на КТВ телевизија. А во нив издвоивме теми поврзани со здравството, поврзани со стартот на новата учебна година, спортот и се останото кое го одбележи денешниот ден. Да одиме по ред. Кавадаречкиот совет денеска ја одржа редовната 60-та седница. Едногласно Советот на Обштина Кавадарци денеска донесе решение за формирање на комисија за процена и утврдување на висината на штетата настаната од природна непогода суша. Едногласно помина и одлуката за ослободување од плаќање на партиципација на деца роми на возраст од 3 до 6 години во предучилишното образование на подрачјето на Обштина Кавадарци за учебната 2021-2022 година. Советот ги усвои извештаите за работењето на ЈП Комуналец и мини хидроелектрични централи Лукар за период од 1 јануари до 30 јуни годинава, како и извештајот за работењето на детската градинка Рада Поцева, програмата за работа на оваа установа и годишниот план за вработување за воспитната 2022 година. Советот даде подршка на одлуките за зголемување на бројот на деца по воспитни групи и за утврдување на работното време на вработените во градинката. Едногласно поминаа програмите за работа на Обштинското основно музичко балетско училиште Лазумице Фрале за учебната 2021-2022 и планот за вработување на јавната обштинска установа Библиотека Феткин. Со одлука на Советот, водоводната линија и атмосферската канализација кои се градеа во село Сопот се одстапија на користење и одржување на јавното предпријатие Комуналец. Како што објасни градоначалникот Митко Јанчев, сите објекти кои ги гради Обштината треба да бидат одстапени на користење на соодветен обштински субјект во чиј сектор припаѓа. Јанчев посочи дека реконструкцијата на водоводната и атмосферска мрежа е завршена со средства од 12 милиони денари, добиени од Бирото за развој. Познати добитниците на највисокото обштинско признание на градата 7 септември. Советот на Обштина Кавадарци на денешната 60-та редовна седница едногласно одлучи наградата 7 септември да биде доделена на Дрекслер Мајер Кавадарци за придонес во стопанството, на доктор Лазар Нанев за придонес во областта на науката и публицистиката, на територијалната противпожарна единица Кавадарци за придонес во заштитата на животната средина и на Борче Стаменов за особен придонес во областта на хуманоста за лицата изложени на социјален ризик. Наградата се состои во плакета и диплома, а ќе биде доделена на свечената седница на Советот, која ќе се одржи по повод денот на ослободувањето на Кавадарци. До 30 август до полнок се собираат подписи за независни кандидати за градоначалници и за советнички листи. Во Кавадарци две листи на група избирачи веќе ги собраа потребните подписи. Се собираат за уште две советнички листи. Во подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Кавадарци во тек е собирањето на подписи за независни советнички листи чии носители се Маријанчо Арангелов и Јован Златевски. Потребните подписи веќе ги собраа Петар Камчевски и Ристо Сакалиев. Подписите ги собрал и Стојан Челазов за независен кандидат за градоначалник на општина Росоман. Согласно роковникот од Државната изборна комисија, собирањето на подписи започна на 16 август и ќе трае до 30 август, понеделник, до 24 часот. Од политичките партии веќе се познати дел од кандидатите кои ќе трчаат на локалните избори. СДСМ за Кавадарци го предложи председателот на Обштинската организација Горан Тодоров. ВМРО-ДПМН се уште нема објавено свој кандидат за градоначалник, иако се поизвестно е дека тоа ќе биде актуелниот градоначалник на Кавадарци Митко Јанчев. Во партиите се водат битки за комплетирање на понудата за советници во Советот. 83% од новите случаи и 89% од хоспитализираните со COVID-19 се невакцинирани, покажуваат податоците на анализата што ја објави Министерството за здравство. Министерството за здравство ја објавува анализата на вакцинирани од позитивни случаи со COVID-19 за период од 6 август заклучно со 26 август. За вакцинирани, како што велат од Министерството, се сметаат лицата кои примиле две дози и поминале најмалку 14 дена од примањето на втората вакцинална доза.
Во период од 6 до 26 август на територијата на државата 17.020 граѓани се позитивни од тестирани на COVID-19. Од нив 17% биле целосно вакцинирани, односно 2924 лица. Голем е бројот на невакцинирани граѓани кои се заразиле со COVID-19. Според статистиката за изминатите три недели, 14.096 граѓани, односно дури 83% од позитивните на COVID-19, не биле вакцинирани. Процентот на хоспитализирани лица кои се невакцинирани изнесува 89%, додека само 11% од сите моментално хоспитализирани пациенти биле целосно вакцинирани. Смртноста кај невакцинираните е драстично поголема, покажува анализата. Во период од 3 седмици на територијата на државата починале 276 лица со COVID-19. 246 пациенти од починатите не биле вакцинирани, а само 30 или 10% примиле вакцина. Според анализите, починатите имале повеќе комбинирани хронични заболувања. Заразените и починатите се вакцинирани со вакцини што ги има на располагање кај нас, како и вакцини Модерна и Джонсон и Джонсон, кои некои од пациентите ги примиле во странство. Министерството за здравство информира дека рапиден раст е детектиран на реинфекции со COVID-19 во период од 15 август до 22 август. Институтот за јавно здравје, анализирајќи ја неделната епидемиолошка состојба во државата, има детектирано дека во период на една недела 54 лица кои еднаш биле позитивни на COVID-19 повторно се заразиле со вирусот. Ако се анализира состојбата од почетокот на пандемијата, заклучно со 22 август годинава, во земјава вкупно се детектирани 351 случај на повторно заразување со вирусот. Министерството за здравство укажува на важноста на вакцинација. Секоја вакцина која ја имаме на располагање е безбедна, ја намалува шансата од заболување, спречува тешка форма на болеста и штити од смртен исход. Министерството за здравство апелира граѓаните да се вакцинираат. Само така ќе дојдеме до колективен имунитет и ќе спречиме ширење на мутации на SARS-CoV-2, стои во соопштението од Министерството за здравство. Вчера министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска го посети згрижувачкото семејство Крчови во општина Кавадарци. Денес заедно со директорката и стручните работници од Центар за социјална работа во Кавадарци бевме на посета во домот на семејството на Благојка и Лазар Крчеви во Кавадарци. Ова е згрижувачко семејство. Едно од 300-те семејства згрижувачи во нашата земја, во кој што се сместени околу 500 деца, кои што се без родители или без родителска грижа. Семејството Крчеви од Кавадарци имаат искуство со згрижување од 2010 година и во нивниот дом ова е трето дете кое што во моментот го згрижуваат. Се работи за 14 годишен тинејџер кој што 2 години се наоѓа во ова згрижувачко семејство. Како Министерство за труд и социјална политика воспоставивме два центри за поддршка на згрижувачките семејства, едниот е во Скопје, другиот е во Битола. Овие центри ќе им ја даваат стручната помош, обука, поддршка на семејствата кои што се грижат за децата сместени во нивните домови. Стручната поддршка ќе биде особено во периоди кога се соочуваат со редовни, меѓутоа и воредни предизвици околу грижата за децата. За нас е многу значено воспоставувањето на овој систем, затоа што згрижувачките семејства ја нудат топлината, грижата, поддршката, воспитувањето на децата, она што им недостасува во нивните биолошки семејства. Од друга страна, преку промовирање на згрижувачките семејства, ја спуштаме услугата, односно во системот на социјална заштита во секоја средина и ги потикнуваме да се јавуваат нови згрижувачи, затоа што на овој начин ја испорачуваме грижата за децата без родители и без родителска грижа на најсоодветниот можен начин. Министерството за труд и социјална политика продолжува со децентрализација и на останатите услуги кои што ќе бидат и на нивото на општина Кавадарци, како што е грижата, помош и нега во домот од страна на стари лица, од страна на лиценцирани даватели на таа услуга, конкретно преку договорот што заедно го имаме подпишано како Министерство за труд и социјална политика, општина Кавадарци и Црвениот крст од општина Кавадарци. Преку оваа услуга старите лица над 65 години
вкупно 60 на број на територијата на општината ќе ја примат поддршката од 20 негователи. Продолжуваме и понатаму да работиме на она што представуваат главни приоритети не само на нас како институции, како даватели на услуги, меѓутоа пред се да прилагодиме на потребите на граѓаните од нашата земја. Ви благодарам. Подрачното училиште во село Сопот е подготвено за почетокот на наставата со физичко присуство. Заедно со директорот на основното училиште Динта Ангелгаберот, со подрачното училиште кој што имат во село Сопот, од оваа годишна програма имаме реконструкција и доградба на тоалети, имаше ситни интервенции во самото школо, атмосферска канализација која што беше проблематична во школото и сега до 1 септември ќе треба целокупниот двор во самото училиште да го реконструираме со нова асфалтна маса, односно се асфалтира дворот во училиште околу 1500 метри квадрати. Според потребите кои што ги имаме тука, имаме аплицирано до Министерството за образование за комплетна реконструкција на училиштето внатре на подови, ѕидови, обелување и врати. Меѓутоа и општи рекавадаци во наредниот ребаланс за 2021-2022 ќе стави во програма и комплетно оградување на училиштето, пошто оградата е во една лоша состојба оградена, од повеќе места се влегува, се излегува и небезбедно и не е убаво да се гледа таква слика. Така да мислам дека наредната година ќе се направи една ограда соодветна за училиштето и морам да потенцирам да кажам дека за наредната година во буџет после изборите ќе биде ставено за изградба на спортска сала во село Сопот. Нема да биде со димензии како градските, ќе биде со помали димензии според потребите на учениците. 50 на дечиња ни учествуваат тука редовно во настава и мислам дека заслужуваат да имат една спортска сала, едно ниво на образование пред се инфраструктурско, меѓутоа и воспитно да биде на ниво како што доликува во една ваква средина. Село Сопот е живо село, приградско село, доста инвестирано, така да мислам дека е едно од најурбаните села во општина Кавадаци и очекуваме да бројот на ученици тука и го задржи, меѓутоа и го зголемиме со тоа што ќе го возможиме по добри услови. Да, спремни сме до летниот период беа неколку, имаше изведено неколку активности, меѓу кои доградба на тоалет во подрачното локално училиште Димката Ангелгаберот и целосно нова атмосферска канализација. Значи за прв пат училиштето е вклучено во атмосферска канализација. Имаме и неколку други проекти со асфалтирање на игралиштето, школското игралиште и оградување на училиштето. Вкупно има околу 50 дечиња во училиштето и спремно е за да почнеме од 1 септември и се надевам дека ќе биде со физичко присуство до 9 одделение. Наставата од 1 септември започнува со физичко присуство. Апелираме да се почитуваат протоколите за заштита на здравјето, порача на денешната пресконференција пратеничката од СДСМ Даниела Колева. Еден од врвните приоритети на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Министерството за образование и наука е создавање на услови за квалитетно образование. За таа цел, владата донесе одлука од 1 септември наставата во основните и средните училишта да започне со физичко присуство во сите училишта, зашто се подготвени сите протоколи за заштита на здравјето. Наставата со физичко присуство е најдобриот избор за заштита на менталното здравје и одржување на нивото на квалитет на наставата и социализација на учениците. Од исклучителна важност е целосно почитување на протоколите за настава со физичко присуство во основното и средно образование, бидејќи само на тој начин ќе го заштитиме своето и јавното здравје. Предвидени се исклучоци од физичка настава за учениците кои во семејството имаат хронична болест или самиот ученик боледува од хронична болест, или поради немедицински причини, зашто одлука ќе носи самото училиште доколку има аргументација за тоа. Со ова се создава можност за тие кои се во здравствен ризик да следат онлайн настава во текот на целата учебна година. Во случај на промени на епидемиолошката состојба, Министерството за образование и наука е подготвено за лесна и брза промена на моделот на настава, со резервно сценарио со кој ќе се обезбеди континуитет во образовниот процес. Образовниот систем е подготвен за три сценарија,
целосно физичко присуство, целосно онлайн и хибридно. Овие идеи се предложени и сите засегнати страни се известени. Во моментов владата има одлука да се започне со физичко присуство согласно нашите, но искуствата на развиените земји. Дополнително, во образовниот систем вакцинирани се 69%, што е два пати повеќе од националниот просек. Тоа укажува на високата свесност на наставниците за вакцинацијата, а очекувањата се оваа бројка за брзо да порасне над 80%. Воедно, апелираме до граѓаните за наставниот процес да се водат по официјални информации кои ги објавуваат надлежните институции, предводени од Министерството за образование и наука. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку владата и институциите што ги предводи продолжува со посветено и одговорно работење кој во интерес на наставниците, учениците и нивните родители. Тик веш утре од 16 часот ја пречекува Струга. Фудбалските прволигаши заради репрезентацијата средбите од петото коло ги играат утре во сабота. Заради репрезентативните обврски, фудбалските прволигаши средбите од редовното петто коло ќе ги одиграат утре, сабота, со почеток од 16 часот. Тиквеш амбициозно ја стартуваше прволигашката сезона каде по цели 17 години се врати во елитата. Кавадарчани одигра нерешено со шампионочки Кендија, пошто следуваат три порази. Затоа утрешниот надпревар, кој ќе се одигра на градски стадион во Кавадарци, каде ќе гостува екипата на Струга Трим Лум, е од исклучителна важност за кавадарчани. Станува збор за надпревар кој домакинот едноставно мора да го добие пред паузата во првенството. Стружени по 4 кола, имаат 8 бода и котираат високо на табелата, што е најава за квалитетна фудбалска представа. Во останатите средби од ова петто коло, Пелистер во Битола ќе брка први бодови во дуелот со Шкендија. Македонија Ѓорче Петров го пречекува Борец, а во битката за главниот град ќе се сретнат Шкупи и Скопје. Брегалница во Штип ќе го пречека лидерот на табелата, екипата на Академија Пандев, а дерби на колото би требало да биде средбата помеѓу Ренова и Работнички. Тиквеш во купот ќе му гостува на Новаци. Надпреварите од првото коло од купот на Македонија ќе се одиграат на 15 септември. Денеска во просториите на Фудбалската федерација на Македонија беа одредени паровите за првото коло од Националниот фудбалски куп на Македонија, кој ќе стартува наредниот месец. Привилегираната жребка не дозволи во првото коло прволигашите да играат помеѓу себе. Тиквеш на стартот на ова надпреварување ќе му гостува на тимот на Новаци, а екипата на Локомотива во Градско ќе го пречека тимот на Охрид. Паровите за ова прво коло се Детонит јуниор Македонија Ѓорче Петров, Прилепска Победа ќе игра со Скопски Вардар, Кит Го игра со Шкендија, Беса Скопје, Љуботен Пелистер, Гостивар Ренова, Кораби Беласица, Њу Старс Борец, Слога Виница Работнички, Саса Струга Трим Лум, Воска Брегалница, Велешта Шкупи, Локомотива Охрид и во Новаци, Новаци ГФК Тиквеш. Да напоменеме дека во купот ќе се игра само по еден надпревар. Поради немање доволен број на пријавени екипи, минатогодишните финалисти Силекс и Академија Пандев директно се пласираа во наредната рунда. Доколку надпреварите во оваа фаза завршат нерешено, директно ќе се изведуваат пенали. Инаку надпреварите од 16-ти на финалето од Купот на Македонија закажани се за 15 септември. Локомотива во недела и гостува на Саса. Кај второлигашите во центарот на вниманието е дуелот на поранешните прволигаши во Кратово, каде Силекс го пречекува Вардар. Фудбалските прволигаши и второлигаши си ги смениа термините за одигрување на надпреварите, па второлигашите наместо во сабота, средбите од второто коло во двете конкуренции ќе ги одиграат во недела од 16 часот. Во источната конференција екипата на Локомотива
по поразот во првото коло од Кожув на домашен терен, сега има тешко гостување во Каменица, кај Саса, која во првото коло славеше нагости во Кочани против Осогово со високи 1-4. Во останатите средби, Кид Го го пречекува Детонит, Братство игра со Беласица, Кожув ја пречекува Прилепска победа, а Слога го чека Осогово. Во западната конференција, во центарот на вниманието е дуелот на поранешните прволигаши, бидејќи во Кратово, Силекс го пречекува Скопски Вардар. Воска како фаворит ќе го пречека Кораби, Велеште игра со Гостивар, Беса го пречекува Тетекс, а Охрид ќе му гостува на Кадино. Сончево со умерена облачност и со слаб до умерен ветер. Во западните делови од западен, а во источните од јужен правец. Попладне претежно во источните делови ќе има појава на локална нестабилност со краткотраен пороен дожд и ретки грмежи. Температура до 36 степени. Во недела променливо облачност со температура до 35 степени. Почитувани гледачи, тоа беа темите кои го одбележаа денешниот ден. Останете и понатаму со програмата на КТВ.